Откако пред 5 месеци САД го стави Рамис Мерко на црна листа од вкупно 30 заведени предмети, од кои најстарите датираат од 2006 година, во моментов против недопирливиот Мерко за периодот кога тој вршил функцијата градоначалник се водат 16 предмети, но со измените на кривичниот законник речиси сите застаруваат. Од судството и обвинителството сега дигаат раменици и се амнестираат од одговорност, иако постапките против Мерко фаќаа прашина во нивните фиоки цели 17 години. Во јули членови на судскиот совет извршија контрола на работењето на Струшкиот основен суд во однос на наводите од Стејт департментот дека Мерко вршил политички притисоци за донесување на некои судски одлуки, но не само што нема никаква разврска, председателот на судскиот совет се крсти во совесноста на судиите. Да не се враќаме повторно на првичната состојба каде што изјавивме дека како резултат на некои измени од кривичен закон тоа се тие последици. Од овие извештаи немаше некои посебни забелешки во делот на некакви влијание или незаконски постапки од страна на судовите, на судиите. На кој судија ќе рече дека да, мене вршено ми е влијание? Па видите, господио, значи тоа се суди. И ако самите судии не си пријават влијание, тоа е проблем, значи, за личноста како судија. Инаку, знаете, секој е доволно совесен, свесен дека може, доколку трпи некакви закани или влијанија или било какви притисоци, тоа судии се мора да си кажат во нивно име. За случајот Мерко и основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција треба да постапува по 5 предмети. Меѓу нив е оној со спорната набавка на службени автомобили во општина Струга, кон кој е приклучена иницијатива на Државната комисија за спречување на корупција. Да бидам искрена, јас лично очекував дека побрзо ќе има некакви резултати, заради тоа што јавноста беше прилично заинтересирана, не само домашната, туку и меѓународната јавност. Мислам дека треба пред се политиката да си ги тргне рацете од професионалците. Заменик министерката за правда пак како да не е од тука, не можела да коментира за случајот Мерко, иако критиките на САД сериозно ги сваќала. Во однос на судските одлуки и одлуките на јавното обвинителство, а дури застарувањето не би сакала никогаш да коментирам, затоа што не знам точно за кои предмети станува збор, ниту па зошто тие застарели и од кои причини. Инаку, ова е четврт градоначалнички мандат на Мерко. Во претходните 3 против него беа поднесени 14 кривични пријави, но само еден предмет е процесиран во Струшкиот основен суд.